и наместо да гледаат и да учат од Зајас. Да им кажете исто така, беше Заев, апсениот Заев. Нема да дозволам никому да ме гази и понижува. Нашле некој грев тамо и вели: „Заради Бранко се разведов.“ И да сакам, не можам да стигнам, бе, брат. Зашто вие, драги пријатели, точно знаете кој е кој, а што е што. Кој е чесен, а кој е криминалец. Кој е домаќин, а кој е растурикуќа. Кој гради, а кој уништува. Ќе се сретнеме и со младите, и со пензионери, и со социјалците, и со интелектуалците. Повторно ќе кратиме од се што ќе ви кажам. Ако е криза, нека биде криза за сите. А кризата најдобро е да ја осетиме сите во Република Македонија. Цел живот ќе не пече совест. Цел живот ќе се срамиме пред самите себе и пред сопствените деца.